Надминувајќи ги сите технички, финансиски и административни проблеми, Риван стана првата американска марка која започна со сериско производство на електричен пикап, означувајќи почеток на една нова ера во понатамошната моторизација. Моментот беше одбележан со испораката на првото возило на среќниот купувач. Во Риван се скромни по прогнозите и засега не објавуваат колкави се реалните планови за производство, но потенцираат дека нивната фабрика во местото Нормал во Илиноис е подготвена да работи без застој. Моделот RT1, представен уште во 2018 година, засега доаѓа со четири електромотори со вкупно 835 коњски сили и автономија од 500 километри. Во спецификациите е наведено дека до 96 километри на час забрзува за помалку од 3 секунди, додека може да влече приколка до 5 тони и да прегази вода длабока до 90 сантиметри. Неговата цена стартува од 73.000 долари, а идната година ќе бидат лансирани и една поевтина верзија со два електромотори и една поскапа со поголема автономија.